Океј, дечки, денеска зборувам за тоа како да препознаете кој е вистински пријател, кој е скриен непријател во однос на вас. Вака сега. Скриените непријатели, ја минатиот пат покажав една многу убава табела, односно скала на емоции од филозофот Хабард. Сега ќе го направам тоа повторно, чисто само за информација, но сега прв пат ќе идеме на први кидат на Facebook. Тие што сте, океј, веа скалата на емоции. Ако видите, имате убави емоции, кои што се пожелни емоции, на како идеме надоле, имате емоции кои што се недолични за едно битие. Океј, сега имате скриено непријателство. Гледате се смешка, ама има шајче позади и сака да ви забие нож у грб, загрижено, страф, очај и така натаму. Тоа се емоциите околу кои што се движи таа емоција. Океј, ајде сега да отидеме на Инстаграм, тоа да го покажам. Еве скалата на емоции. Ајде да видиме, да свртам само ова тука. Океј. Значи, имаме убави емоции горе. Имаме по-негативни емоции, меѓу кои што е искриено непријателство. Скриено непријателство изгледа вака. Се смешка, ама има позади шајка или нешто кое што се обидува другиот човек да го повреди. Но гледайте, поентата на скриениот непријател е дека е во страф. А што е страф? Страф е повлеченост, страф е малост, страф е повлеченост од животот и е помал, нели, кога човек е повлечен е помал, и на тој начин кога е повлечен на него околностите и работите околу него му се гледаат поголеми. Сега, поентата ке скриените непријатели е дека уствари да толку исплашен од луѓето што не верува на луѓето и мисли дека ако другите луѓе се над него, дека он може да настрада од нив. Поради тоа што гледате како викаат, човекот размислува за другите луѓе многу често и од каде самиот тој доаѓа. Сега, ако имате некој човек кој што е негативец или деструктивец и он се обидува другите луѓе да ги држи доле под него, поради тоа што на тој човек ако му даете моќ, другите знаат да ги супресира, знае да ги угнетува. Сега, он мисли ако другите се над него, дека ќе го направат истото со него, и затоа не ни сака другите да им дозволи да бидат над него, да бидат големи, да бидат полни со елан и енергија, и она што се случува, почнува да ги спушта надоле. Сега, кога имате некој човек кој што другиот човек го спушта надоле, она што се случува е тој човек несомнено дека нема да има најдобар живот. Кога сте во некое друштво каде што имате скриени непријатели, можеби тие не се отворени непријатели ваши. Гледате, имате луѓе кои што се можеби некојаш сладкоречиви, ама се чувствувате нивната енергија, нивната намера дека не е најдобра. Овие што се љути, тие што ви се антагонистични, вие знаете со кои си имате работа и знаете дека тој човек е некој од кој што треба да бегаш. Кај овие што се скриени непријатели, они знаат да ти дадат некој комплиментче или да бидат насмеани или малку ти мислиш дека се позитивни со тебе, но ствари скриените непријатели делуваат преку инвалидизација и преку нулификација. Нулификација значи да помножи со нула, а зборот инвалидизација те направи дека не вредиш и дека си помал. Сега, тие луѓе, гледайте, има еден преубав текст од книгата Самоанализа, ова е книга од филозофот Хабард, Самоанализа, и има еден дел кој што се вика дел за инвалидизација. И кажува многу убав дел, и ќе го прочитам ова, чисто само за да знаете со што си имате работа. Вели, аберираните единки. Сега, што значи аберирана единка и што значи аберација? Ќе прочитам, затоа што сакам да го дадам ова како објаснување на зборот аберација. Сега, зборот аберација вика, значи скршнување од разумна мислење или однесување. Доаѓа од латински збор абераре, што значи да скршнеш од латинскиот аб на страна и ераре е да скршнеш. Во основа значи да грешиш, да правиш грешки или по-конкретно да имаш фиксирани идеи кои не се вистинати. Аберирани единки се единки кои што имаат фикс идеи кои што не се вистинати. Вика, аберираните единки користат два различни многу аберирани или нездраворазумни методи за контролирање на другите. Првата се состои од присилување на другото лице да го прави точно она што се посакува.
преку механизмот на противтужба и одрекување на пријателството или поддршката, под услов да не се случи инстантно повинување. Со други зборови, ти ќе го правиш точно онаја што ти го велам или не да бидам твој сојузник. Сте виделе, тоа се луѓето во лутина и антагонизам. Ако не го направиш тоа и тоа, не сум ти другар, не сум ти пријател, мора тоа да го направиш. Ако не го направиш тоа, си одам од тебе, ќе те напуштам. Лютиот човек тоа го прави. Ако ти не направиш тоа што сака, он ќе си замине. Па и нека си замине. Ама тоа му е начинот на кој што он оперира. Вика, ова е отворена доминација. Дополнително, преку лутина и отворен критицизам, обвинување и други механизми, обезреднувајќи се стреми другата личност да ја здроби во послушност. Се обиде да ја направи помала, лютиот човек, отворена доминација. Втората метода би можела да се нарече доминација со нулификување. Нулификување значи да се помножиш по нула. Ова се прави прикриено и многу често лицето врз кое се применува не се сомнева и покрај фактот дека знае дека е многу несреќно. Гледате, нулификацијата или инвалидизацијата која се прави е на некој начин скриен начин на контрола. Лицето што ова е метода вика на доминација на страшливецот. Затоа што тој е исплашен од вас, исплашен од големите луѓе, исплашен од тој кој што е јак. Ова е метод за доминација на страшливецот. Лицето што ја употребува, чувствува дека е побезвредно од единката врз која ја употребува оваа метода и ја нема ниту честноста, ниту смелоста си го признае тој факт пред себе си. Он знае дека е помало од вас, ама не може да си го признае тоа на себе. Тоа потоа почнува така како што термитите знаете се бубачки, не? Како што термитите во Калифорнија го нагризуваат темелот. Во Калифорнија обично куќите се од дрво. Вика, тоа потоа почнува така како што термитите во Калифорнија го нагризуваат темелот, зашто таму куќите се дрвени обично. Да ја повлекува другата единка за да ја намалат големината, употребувајќи мал негодувачки критицизам. Значи тоа потоа почнува така како што термитите во Калифорнија го нагризуваат темелот, да ја повлекува другата личност, другата единка за да ја намали големината, употребувајќи мал негодувачки критицизам. Оној кој бара да доминира, силно удира по гордост и способноста на неговата мета. Она ќе ги определи баш оние работи на кои што вие сте горди и на кои што сте способни, затоа што таму сака да ве струши. И сепак ако метата, вие да кажеме, во некој момент го предизвикува нулификаторот, сака да му каже, чекај бе, зашто ти ова го правиш? Лицето што го употребува механизмот тврди дека го прави тоа само затоа што сака да помогне и од пријателство или пак целосно порекнува дека направило такво нешто. Чекај бе, зошто ме нулификуваш? Ја те нулификувам тебе. Ти бе нормален си. Леле какво его имаш. Што се филмаш бе? Јас само сакам да ти помогнам. Гледате, он тоа што сака да го направи, сака да го скрие и ако е откриен, ќе почне да ме напаѓа уствари дека или ќе негодува дека прави такво нешто, а? Или дека тврди дека го прави само затоа што сака да помогне од пријателство. Да, но кога си до некој пријател, тој вдахнува енергија и способност во тебе, не те нулификува и да ти ја зима енергијата. Вика, оној кој бара да домира силно удира по гордост и способност на неговата мета. И сепак ако метата во некој момент го предизвика нулификаторот, лицето што го употребува механизмот тврди дека го прави тоа само затоа што сака да помогне од пријателство или пак целосно порекнува дека направило такво нешто. Вау. Од двата методи вториот е далеку поштетен. Лицето кое го употребува овој метод се стреми да ја редуцира другата единка до точка на која таа ќе може да биде целосно контролирана и нема да запре се дека не ја редуцира метата до конфузна апатија. Апатија без животност. Најмалниот заеднички именител на нулификувањето би може да се нарече инвалидизација. Нулификаторот се стреми да го инвалидизира не само лицето, туку и вештините и знаењето на неговата мета. Се што ти знаеш, он ќе рече дека не знаеш. Се за кое што ти си способен, ќе се обиде да те намали. Вика, искуствата на лицето што се нулификува се минимизираат. Погледите, силата, физичките способности и потенцијали на местата исто така се инвалидизирани. Сето ова може да биде направено толку прикриено, што изгледа дека е во најдобар интерес на метата у наводници. Нулификаторот се стреми да го подобри у наводници лицето што го инвалидизира. Не. Вика, оној кој бара да доминира силно удира по гордоста и способноста на неговата мета и сепак ако метата во некој момент го предизвикува нулификаторот, лицето што го употребува механизмот тврди дека го прави тоа само зашто сака да помогне од пријателство или пак целосно порекнува дека направило такво нешто. И се луѓе, вие може да сте конфузни околу човек кој што е на скриено непријателство. Поради тоа што ти мислиш дека ти е пријател, ама од друга страна, гледате кој постојано ви инвалидизира, гледате кој постојано ви наоѓа грешки, гледате кој постојано ви наоѓа мани. Не за друго, него може да имате некој човек кој што е окей лик и да наоѓа мани, поради тоа што може би така мисли дека треба. Но станува зборов дека за скриен непријател.
Станува збор за некој кој што се лигави, некој кој што е лигавешка, ама цело време е околу тебе, поради тоа што он е у надпревар со тебе, поради тоа што надпреварот него го мачи тоа дека си ти над него. Имате многу вакви друштва. Имате некој човек кој што е јак, тој не се обидува да биде у надпревар со други луѓе. Тој не се обидува да биде у ситуација каде што, гледайте, сака да се докажува или другите луѓе да ги направи помали. Овој човек сака да се докажува, цело време у надпревар со тебе, цело време он мора да е над тебе, и ако некој е подобар од него, многу му е криво. Гледайте, ајде да се вратиме на овој триаголникот што го зборевме минатиот пат, исто од филозофот Хабард, афинитет, реалност, комуникација. Што беше афинитет? Афинитет беше љубов, допаѓање, некој кој што го сакаш, афинитет е сакање, близина, склоност, а реалност е на што се согласуваш. Имаш ли теми на кои што ќе се согласуваш со друг човек, и ако имате исти теми, велиме, на кои што се согласувате, велиме дека имате согласност, односно дека имате иста реалност, и третиот агол е комуникација. Откритието на филозофот Хабард е дека ако човекот го има едниот агол, ќе се појават другите два агли, и ако еден агол од овие три нешта го нема, паѓа целиот триаголник. Со човек со кој што немате иста реалност, набрзо ќе прекинете да имате афинитет, ќе почнете помалку да зборите. Со човек со кој што имате многу слични теми, сакате да комуницирате, се раѓа афинитет. Некој човек со кој што имате многу афинитет, ти сакаш да ја видиш неговата реалност, затоа и врските на почетоците се многу убави, затоа што има толку многу афинитет и љубов што не пречи туѓата реалност, затоа што другата личност сака да се согласи со него, не да се контрира. Ама ако падне афинитетот во бракот, во релацијата, во меѓучовечки односи, тогаш веднаш кога ти е паднат афинитетот, тебе ти иде на негативно, ти гледаш што не е реално за тој човек и затоа не сакаш да комуницираш со него. Или ако имате некој човек што не знае да комуницира, тој човек ќе ја скрши аголот на афинитет и реално со тебе, поради тоа што не знае да комуницира. Сега, како да видите каде некој човек е на оваа скала на емоции? Има нешто што се вика двоминутна психометрија. Многу интересна книга, зборува баш за ова. Сега гледайте, ако имате некој, ако го погледнеме овој триаголник, кога ќе најдете тема на муабет со некој, на која што тема се согласувате, замислете некој човек со кој што имате многу слична тема, двајца ќе се најдат да зборат за Вардар, да зборат за Пелистар, да зборат за кој да е, Звезда, Партизан, вау, они ако се спојат да зборат на таа тема, ќе се роди афинитет и ќе се отвори комуникацијата. Ако ја најдеш темата на муабет, што се случува, ти се отвара јазикот и се раѓа афинитет за некој човек. Ако видиш на аеродром некој човек што ја чита книгата, што ја читаш и ти, она што ќе се случи, обично сакаш да му придеш и да го прашаш нешто врска со книгата, дал се согласува за некои теми за кои што и ти се согласуваш на таа тема. Ако видиш некој човек што носи некој облека кој што веројатно си имал и ти желба да ја купиш, кажеш: "Еј, глеј, ти паѓи очи затоа што ти е реално и сакаш да комуницираш со тој човек", и се раѓа афинитет. Гледате сега, ова правило, ајде да го видиме според скалата на емоции кои што ја покажав пред малку. Ако ти си на ентузијазам, ако ти си на силен интерес, ако ти сакаш да збориш за конструктивни, креативни идеи, ако тој човек е на ниско ниво, на љутина, на омраза, на страх, тој нема да збори на тие теми. Зашто? Не му се реално. Се замисли сега има некој дете. Ја му викам на некој дете: "Слушај, ако сакаш да се најдеш девојка, ќе ти кажам за 2 минути, 3 како да знаеш дали девојка е за тебе или не е за тебе." Како? Доктор Жаре. И ќе му објаснам. Викам: "Почни да збориш на некое високо ниво. Ентузијазам, интерес. Ако она е у телефон и не збори, не се одврзе јазикот, значи дека не е на тоа ниво." Викам: "Спушти се малку подоле од ентузијазам. Збори на конзервативен. Конзервативен тон е резервиран, полека, да не брзаме. Факти, знаете, полека. Ако не збори, викам, не на тој тон. Гледате, не е тој тон реален. Нема комуникација да и се пушти на тоа ниво. Викам: почне да збори за досада, за времето, за, не знам, досадни работи. Ако и се отвори јазикот таму, значи дека е на тој тон. Нешто си го погодил тонот. На човекот ќе му се отвори јазикот. Ако ни на досада не збори, викам: почне да видиш малку љут за нешто. Почне да бидеш љут за околностите, за државата, за состојбите, за што и да е, глуми љутина. И ако и се отвори таму јазикот, на љутина е, викам. Знаеш? Или, викам, ако е уште ни таму не се отвори јазикот, почне да збори за другарки. Абе, ја видов другарка ти со еден, да не е швалер тој. И викам, она ако го остави телефонот и се отвори тука јазикот за да е оговара другарки, и викам, плаќај сметката и да те нема, таа не е за тебе.
За 2 минути можеш да откриеш каде е човекот. Само почни тема. Ако почнеш конструктивна тема и ја хејта, и те стопира, и не ќе да допринесе, тој не е на тој тон. Ама отвори диалог за озборување, за како некои други не се добри. И сега, на таму човекот му се отвара јазикот. Едва и чека, ќе видиш некоја, ајде да не речам сега таков збор, да жаргонски да речам алапач или некој што е озборувач. Само пушти му јадица на озборување, он доминира у тој муавет, затоа што не може да прекине да збори. Зошто? Реален му е тој тон, реална е таа емоција. Бегај од такви луѓе, поради тоа што тој ако зборува другар и другарка твоја, тој ќе те зборува и тебе, поради тоа што интересот му е на тоа ниво. Гледате, лош интерес има. На него интересот му е да озборува други луѓе. Гледате, кога си дал ти конструктивна тема за идеја, за иднина, за цели, го нема нигде. Гласна му ше слуша. Ама почне да збори за оговарање, за негативни ситуации, за негативни настани, за луѓе што вакви и онакви, ако почне таму да збори, зашто се пронаош, зашто таму му се отворил јазикот? Што мислите? Затоа што тоа му е реална тема. Каш некој што е високо и некој што е ниско по оваа скала на емоции, ретко дека ќе се сложат. Нема шанс, затоа што не го гледаат животот исто. Зашто некој што е на висока емоција, он има афинитет за животот, он му е се реални позитивните работи, он сака да збори за тоа. Овој кој што е ниско со емоциите, на него реални му се негативните работи и сака да комуницира само за негативни работи. И се поентата е дека ако човекот е некој кој што е многу низок и само алапачи, и само оговари, и само зборува, ти зашто ќе најдеш муабет да збориш со тој човек? Нешто само за тоа, само за деструкција. Еве ви за 2 минути како да препознаете дал некој човек ти е на скриено пријателство или не, зашто човек кој што не е на скриено пријателство и кој што е високо, ти да почнеш тема на оговарачка тема за тој пријател, тој не збори. Глупо му е, не му е пријатно, не сака да озборува. Не сака да збори на такви теми, ќе се повлече. Ама некој човек што е на тој тон, му се зголемува волуменот, го има, затоа што темата си му е погодил. На људ човек, која ќе е најусогласно со тебе, само каже дека треба нешто да се уништи, он одма е тука, да се тепа, да уништува некого, да здроби и така натаму. Ама каже му, слушај, да е нешто конструктивно, абе глупости, кај конструктивно, ој за конструктивно зборе, кај живееш бе ти. И се затоа е тешко, гледате, комуникацијата не можеш ти да ја донесеш на повисоката емоција. Зашто? Затоа што тој човек не може да види таа реалност. Ама ти ќе паднеш на пониската емоција, сакал не ќел, поради тоа што тој ќе те убеди дека ти не си управо, затоа што за него само он е управо, и он ќе те убеди дека ти не си управо, секако дека од ентузијазам ќе паднеш и ти на љутина и ќе почнеш да се караш со него. Ле, не можеш на неразумен човек да му покажеш разум. Тој е неразумен, не може да го види. Разумот е гледање. Ти да докажеш, да покажеш, он не може да види. Е се на кого ти се обидуваш да му покажеш дека животот е убав? На човек што е убеден дека не е. Тешко ќе успееш. Се доека он има техника како да го кренете човекот повисоко по таа скала на емоции. Тоа јас им се обидувам да им помогнам на тој начин на луѓето, постепено да ги кренат луѓето на малку повисок тон од нивниот, за да дојдат малку понатаму, погоре. Но ќе го оставиш тој човек после еден период, 2-3 дена, пак ќе си клапне на неговата емоција. Е сега, не е лесно човек да збори со тие луѓе кои што се негативни, поради тоа што на нив реално им е негативното. На нив не им е реално позитивното. Реално им е негативното. Зашто на љутиот човек што му е реално? Дека не си добар, дека не ти на скриениот непријател, што му е реално? Дека уствари ти не си успел стварно, не си успел ти сам, некако ти се наместил у животот, некој ти помогнал. Не, вистинскиот човек што те сака и што те цени, што е високо со емоциите, тој е твој пријател, тој навива за тебе. Овој скриениот непријател изгледа дека навива за тебе, ама те влече назад. Како? Скриено инвалидизирање, скриени нолификации, скриено омаловажување за твое добро. Ова све што ти го кажуваме за твое добро. Ке те разрешета, ке те направи парам парче, за твое добро ќе ти каже. Плюс, свикаш, слушај, за моje добро не збори ти вака. Зашто, гледај, комуникацијата, која човекот ја има таа негативна комуникација на озборување, на олајавање, на зборење за други луѓе, тоа кажува за него многу. Тоа што кажува за него, нема цели, не е истрен, не е храбар. Затоа што збори за други луѓе. Он не збори за негови цели. Он не збори за иднина.
Он не збори за како да ги надмине сите проблеми и препреки за да дојде до нешто конструктивно. Он се откажа луѓе. И тој што е откажан, веруете ми сега, скриено, подсвесно, можеби несвесно, ќе ве повлече во насока на неопстанок, за да си има друштво у неопстанокот, затоа што ако ти опстанеш, а он не опстане, за него ќе е многу тешко да го проголта сопствениот неопстанок, ама ако и ти не опстанеш заедно со него, ќе речете, гледаш, не е до него. И затоа ќе те цима и ќе те влече надоле. Ќе те цима и ќе те влече надоле. Сега, поентата е дека големите луѓе сакаат да те зголемат, малите луѓе сакаат да те намалат. И ова сакам да си го запамтите. Големите луѓе сакаат да те зголемат, малите луѓе сакаат да те намалат. И кога ќе се чувствуваш мал и несигурен покрај некој човек, тој ќе ти изгледа твој заштитник, а му ствари некој што ти ги скршил нозете затоа што те критикувал, маловажувал, те деградирал. Е сега затоа што ти си толку смален, овој ти изгледа како твој спасител. Ама тој е тој околу тебе кој што ствари те донел до таква состојба да ти уствари не можеш да донесеш никаква одлука без него. Затоа што кога се колебаш, кај идат луѓе? Обично кога се колебаат, кога се сомневаат, идат кај некој кој што е јак и кој што е здраворазумен, тоа е прва опција, супер, и е добар човек, или втора опција идат кај баш кај тој што ги сотрал. Затоа што тој име сега тој кој што име штаката, затоа што тој им ги скршал нозете. Сега, големиот човек ќе ве зголеми, малиот човек ќе ве намали. Малиот човек што те намалува, тој нема самодоверба и сигурност, затоа што тој се плаши од тебе. Тој што има самодоверба и сигурност, тој не се плаши од други луѓе. Тој сака другите луѓе да победат, он сака да ги види над него. А овој што е устрав и кој што ствари нема сигурност и самодоверба, тој ќе направи се да те симне под негово ниво, затоа што така си покажува себе си дека не е до него дека не успеал. Дека ете, и ти не успеваш, и кога ќе те спушти тебе, ќе најде друг, и бум, толпа луѓе околу него кои што се неуспешни, за да човекот и он си докаже дека ете, може би он успел поише од нив, една работа, и втора е, и ако не успел, ете, никој не успел. И гледате, сега си има докази дека не е до него. А здраворазумниот човек ќе најде решение како он да успее, и како другите луѓе да ги крене, и како другите луѓе да успеат. Начулете ги ушите за тој кој што постојано зборува други луѓе. Ако зборува пред вас, веруете ми, вие сте на тапет. Порано имав едно друштво, кога ќе искочевме, зборевме за тој кој што не е искочен. Да се разберем, и ја бев у тоа друштво, зборам сега пред 20 години или 30 години, колку и да беше. Сега целната идеја е, тој што не беше таму, го зборевме него, тој прв што ќе се отидеше, го зборевме втор. И целата идеја е, не идејата да озборуваш или да збориш некој човек. Поентата е, дал можеш на тој човек да му помогнеш да ги постигне неговите цели и зафати се со твоите цели. Затоа што ако имаш ти собствени цели, кои што си многу посветен и насочен, помалку ќе те цимаат на страна луѓе кои што нема ни потреба да бидат многу дел од твојот живот. Поради тоа што ако ти немаш насока и цел, ќе си у суштина отиде Инстаграм, поради некоја причина се изгуби, ама ако ти си цело време во околина и ако немаш цел, таа цел која што тебе ти недостасува, она што ќе се случи, ако немаш цел, тогаш ќе бидеш заинтересиран за многу такви муабети и многу комбинации, комбинаторики и озборувања, а уствари нема потреба со тоа друштво. У кое друштво треба да си? У она кое што има јасно дефинирани, убави, конструктивни, креативни цели. Кога ќе си таквото друштво, ќе видиш дека и твојата енергија ќе биде многу подобра и една друга работа што ќе се случи е воопшто не те интересира кој што збори за тебе. Имајте убав викенд, убав ден, се гледаме повторно за 2 дена во среда. Чао! Инстаграм се извинувам, се исклучи, не знам зашто ни ја, ама се гледаме во среда.